За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Продолжуваме ние со убав ден со Радио Пела. Инаку да ве подсетам дека за ова недела Радио Пела се вклучи во апелот, како што тоа го правиме на стартот на ова 2021 година во хумани мисии. Радио Пела заедно во поддршка, односно да помогнеме на некого на кого му треба на вистина поддршка. За ова недела тука е ова што го гледате, да и помогнеме на Марина Гулевска. Гледате на траката која што оди, телефонскиот број за донации, како и жиро сметките, во соработка со организацијата Надеж за сите. Помагаме со тоа што еве на ваков начин ви презентираме каде се треба да донирате, да и помогнете на Марина Гулевска. Мојата колешка Бети подобро ќе ви информира за што станува збор, но навистина кога е потребна помош, е потребна. Ние можеме на ваков начин да помогнеме, затоа и упатуваме апел до сите вас, оние кои што сте во можност, до сите оние фирми од бизнис секторот да помогнат, навистина е потребна помошта. А дека приказната е вистинска, дека болката, маката и потребата навистина е голема, ќе слушнете од следниот прилог, односно од разговорот кој што го направивме со Марина. Ова е една приказна за Марина Гулевска од Прилеп, која е една од приказните во редица приказни поврзани со можноста да се оствари една единствена желба. Да се биде здрав, да се биде здрав како некогаш. Да ја чуеме приказната, а вие можете да подготвите средства за донирање со цел да помогнеме ова млада дама, ова млада жена, самохрана мајка, која што има 39 години само, да застане на своите нозе и, како што вели таа, со силата на своите раце да го крени својот син. Како се тоа ова се случи? Кога? Кое време? Пред 12 години. Што се случи? Што имаш? Добивам мозочно крварење. Ме праќа Скопје на болница. Крварењето одма повлечено. Ми останува инвалидноста на мене. Одземеност на лева страна, рака и нога. Не знам како да речам, на секој чекор луѓето ме гледа скрос на страна. Ме застанува, ме прашува дали сум така родена. Не гледа, значи, скрос, кога с не знам кој. Трговска гам завршена. Добро. Сум самохрана мајка. И си седам дома се моментално, ради ситуацијата, не можам ништо да работам. Чувствувам да појдам таму, сакам да оздравам и да му докажам на народот дека Марина е Марина. Да бидам своја, да си го гледам детето, да можам самостално да го работам. Марина, морам да те прашам. Можеш ли да обавуваш физички работи? Како ги обавуваш? Тешко. Можам, ама тешко. Со помош како и да е, можам. Да ми помогне некој нешто, ама самостално, така сама, кој што сум можела, не. Можеш ли да одиш? Можеш, функционална ли е левата рака? Не. Ич, воопшто не е функционална. Не функционира ништо, левата рака. Јас го имам осето, ама не функционира ништо. Ногата тешко движам, за на долг пат не можам, за на долг пат ми треба количка. Се движам со помош на штака, човек до мене да има, така би можела се движам, ама на кратко. Сама живеам моментално, мајка ми иди ми помага. Сама живеам со детето, со мојто. Колкава возраст? 16 години. Што добиваш ти од како помош, како се прехранувате, како живеете, со оглед на тоа што ти не работиш? Шо взимам од државата, тоа што ми дава мобилност, нега, таква работа, со тоа живеам. Душмано да не го види, тоа само ќе кажам во кратки црти. Многу тешко. Тие што има поидено вам во клиника, ваке што сакам јас да одам, сите се фала во неуромедик во Ниш, во Србија. Сите се фала, се јавив, прашав,
ми рекоја да појдам, ми требало роботна терапија. И дека се ќе биде во ред, ако не 100%, ја велам 80%, важно да има подобрување. Со компјутер ти помага да движиш, например, раката функционална, како што не е кај мене, самија компјутер е движал. Потребни ми се околу 6.500 евра да појдам тамо. За 2 месеци да правам терапија вежби. Донациве што сакам сега да ги собирам со помош на Сдружение во Надеж. Сдружение Надеж, Надеж во помош на уште еден лик, на уште една млада дама која што побара помош од вас. Како со Марина, какви се вашите намери? Вака, значи, по дојава од нејзини блиски роднини и пријатели, дојдовме кај Марина, лично ја посетивме, ние раскажа својата тешка и болна ситуација во текот на нејзиниот живот и решивме со заеднички сили, значи, нашето сдружение да застане позади нејзе и да ја возможи барем еден нормален живот, ке се потрудиме, значи, тимот на Сдруженијето Надеж да организира некои си хуманитарни акции, дали преку донациски броеви ќе биде, дали преку странски инвеститори да обезбедиме околу 6.500 евра, за да може да се однеси Марина во Србија за незината роботска терапија. Сдружение во Надеж за сите од Прилеп помага секаде на секој дел, каде што има потреба и каде што ќе не побараат. Но тешко е вака, се соочуваме, бараме помош од телевизија, од радија да ни излеза во пресред колку толку јавноста да види. Иначе од нашиве фирми многу тешко. Значи, кај да се обратиме, 90% од вратата ни е затворена. Причиниве не ги знаеме сега за сега, но се надеваме на подобро утро. Нашето мото е брза услуга за доволни купувачи. Туртел, партнер од доверба при набавка на сите видови градежни материјали. Ние сме над 40 години препознатливи по квалитетен градежен асортиман. Туртел на Плетварско џаде кај Лукоил, продажен центар за сите видови на технички гасови, опрема и резервни делови. Товариште за градежни материјали Туртел. Контактирајте не на 071-323-185. Градежно товариште и продажен центар за технички гасови. Туртел на Плетварско џаде кај Лукоил. Ја слушнавте приказната од Марина Гулевска. Јас верувам дека помалите луѓе постојат и верувам дека верувате во можноста да помогнете, верувате во помош. Така да сите оние кои што имаат можност можат да донираат засега на незината жиросметка, а се разбира кога ќе бидат објавени и донаторските броеви, ние ќе ги објавиме со единствена цел да придонесиме во оваа акција, хуманитарна акција за помош на една млада дама за да застане на своите нозе. Ние и во текот на оваа недела, во рамките на Убав ден со Радио Пела, и се разбира и другата недела, ќе го обавуваме апелот за Марина, а вие можете само да земете пенкало во своите раце и да ги запишите броевите кои што можете да ги пронајдете и на нашиот портал. А тој е се... Донацијата е 075-358-087 и секако може да се информирате и на телефонскиот број 075-609-256 како да донирате, на кој начин и секако тоа заедно контактирате со организацијата Надеж за сите. Уште еднаш, донацијата е на телефонскиот број 075-358-087, а број на сметката е 210-700-000-6615. -79. А ние се продолжуваме со музика. Имајте убав ден, останете со нас да слушнеме како да складираме свежа храна.